Со завршна свечена програма, денес дечињата од детската градинка „Весели цветови“ се збогуваа од градинката и предучилишното образование. Пред своите родители, бабе и дедовци покажаа дел од наученото во градинката и се претставија со бројни музички точки, рецитали и кратки драми. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Where I've been, Cotton Eye Joe? I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Од септември ги очекува поголема одговорност, училишни работи и нови другарчиња. Тоа се деца кои се родени 2010 година, кои понатаму во септември месец ќе продолжат во прво оделение. Благодарност до воспитниот и изгрижувачкиот кадар за вложениот труд што го дадоа од себе, за се она што го постигнаа заедно со децата во текот на нивното школување, односно во текот на изминатите години, со цел што поуспешно да се вклопат во образованието. На децата од мое име, а и од име на вработените, би сакал да им посакам многу среќа, успех, а пред се здравје во понатамошниот живот. За успешно завршено предучилишно образование, дечињата добија и дипломи, кои, како што кажаа учителките, ќе им бидат почеток на нивните понатамошни успеси. Ќе им ги поделиме дипломите, кои што ќе бидат еден мал почеток за понатаму во животот да ги редат сите други дипломи кои што ќе ги добиваат. Во градинката „Весели цветови“ во Делчево оваа учебна година завршија околу 110 дечиња, кои од септември ќе бидат ученици првачиња.